ги предводеа протестите за спас на Македонија од црните сценарија на новата власт. Бевме со нив и кога ги притворија, се организиравме да го одбраниме достоинството на неправедно обвинетите и притворените. И ќе бидеме со нив, додека правдата не го надвладее безумието на монтираните обвиненија, судски процеси во кои на македонските уставобранители им го скратија правото на патриотизам, им ги загрозија семејствата. А нам не го одземаа задоволството да ги следиме како творци, како уметници, како обштественици. Борис, Игор, Владо, Богдан, донесот во одбраната на Македонија. Секоја ви чест!